И како што е редот, еве на скориот, на самиот крај, ви нудиме уште еден вистински музички десерт. Ана ала банана. Джина Папаш Джокси сам ја напиша музиката, текстот заедно со Вера Андон. Аранжманот е на Александар Чекрджи. И уште еден Александар, ама Рунчев, ќе ја испее Ана ала банана.